Вчерашната еколошка катастрофа на река Брегалница, предизвикана од дефектот на каналот за отпадни води од поранешниот текстилен комбинат Македонка, предизвика паника кај граѓаните. Први за случајот алармираа рибарите од Спортското риболовно друштво Брегалница. Загрижени се за тоа што таму се бунарите за вода, а исто така се загрижени и за мрестењето на рибите. Околу 14 часот, од бивша Македонка, од колекторот, се појави секакви бои, црвена, плава, црна, директно се вливаат во реката Брегалница. Пример, риболовното друштво неколку пати, не неколку пати, 6 години како концесионери реагиравме, ама никој не презима никакви мерки. Водата ни ја фарбат река Брегалница во сите бои. Најжалосно е што и од левата и од десната страна на реката Брегалница се бунарите кои пие цел Штип. За жал, рибата го осеќа. Пример, ако се мресте долниот дел, сеноќеска мрестеше рибата, мислам дека ќе го прекине мрестот. Опасност за бунарите за вода нема, велат од јавното претпријатие Исар, но на терен денес излегоа и од надлежните институции, општинскиот еколошки инспектор заедно со државен еколошки инспектор. Состојбата се контролира, а резултатите ќе ги имаме наскоро. Вчера имаше процент или, ајде да кажеме, еден мал опсег на хаварија која излегуваше од бетонираниот канал до река Брегалница. Потенцијално да се наведе кој субјект, што, како, не можеме сега да кажеме, затоа што се земаа одредени мерки, значи се зеде анализа, се чекаат резултати и се ставија на опсег некаде околу пет субјекти или пет компании кои што се лоцирани токму во округот на ТК Македонка. Така да не можеме со право да потенцираме еден одреден субјект кој што е потенцијален загадувач. Моментот кога се настана хаваријата, често пати се мешаа одредени обојувања, така што имаме компании во ТК Македонка кои што имаат обојување од различни сфери на колоритот или виножитот. Сето тоа го разгледавме, сето, значи, беше појачано со помош на државна инспекција, државен инспектор Благој Игновски, кој дојде од Пробиштип, бевме на терен, земавме анализи, направевме одредени согледувања и сега со мали записници, решенија со захтевања се достави одредена слика на сето тоа, кој каде испушта, за да добиеме опсег, точен податок, за да имаме конкретно потенцијален проблем. Помор на риби нема, загадувањето е хемиско, но резултатите идната недела ќе посочат кој е виновникот за еколошката катастрофа. Еднаш за секогаш да се затвори овој проблем, затоа што не е прв пат река Брегалница да трпи такви проблеми. Значи, не, станува збор за хемиско загадување, не станува збор за органско. Значи, да направиме разлика, кога велиме хемиско загадување, тоа обојување. Овде помор немаме, само имаме грд опсег на слика. Ама кога станува збор за органско загадување, имаме БПК многу потрошен и помор на риба. Следуваат казни за оној што направил ваква катастрофа, а казните се од 6000 евра па нагоре.